Црвениот крст од Струмица во изминатиов период има извршено повеќе интервенции за да помогне на беспомошните да се справаат со ниските температури. Во просториите на оваа организација се обратиле повеќе семејства на кои им била потребна облека, вели Заге Каменчева од Струмичкиот Црвен крст, кој истакнува дека во овој период биле активни младите волонтери кои ги посетувале социјално загрозените лица. Облека се донира, значи, секој ден на граѓаните кои навистина им е потребно, тие доаѓаат кај нас и гледаат, нели, според фамилијарниот та состојба која што ја имаат дома, тоа што располагаме, нормално ќебиња, такви донации. Имаме неколку пријави за граѓани кои се од социјален карактер, на кои навистина им е потребна помош, таму делувавме и делуваме. Имаме флаери за овој период, кои нашите млади ги секојдневно распределуваат низ граѓаните. Значи, да, делуваме преку усмени информации, преку флаерите, како што ви кажав, и таму каде што навистина има проблем и излегуваме и на терен, нормално. Паралелно, Каменчева тврди дека во овој период зголемена е и хуманоста на струмичани. Донирале ќебиња, постелнина во просториите на Црвениот крст со строго намена за кои семејства да оди помошта. Струмичани се навистина хумани граѓани. Баш на ова лошо време имавме скоро донација која што беше стриктно наменета за определена целна група. Како што рече самиот донатор, сакам ова, пример, конкретно беше јорган, да биде дониран токму на таа и таа фамилија, значи од таков тип имаме донации. Тоа станува збор за самохрана мајка со шест деца, кои се социјален статус, па донаторката токму таму апелираше да биде токму на тоа лице извршена донацијата. Од Струмичкиот Црвен крст апелираат да им се помогне на луѓето кои се социјално загрозени, бидејќи секоја подадена рака значи многу. Паралелно се отворени и просториите на оваа организација за било каква хуманитарна помош.